И утре не очекува нешто слична временска состојба на денешната, така што ќе имаме стабилна временска состојба. Повторно во утринските часови ќе биде студено, што значи очекуваме минимална температура околу 0, но дневната утре ќе биде во пораст. Насекаде ќе имаме сончево време, само со мала локална облачност, а ветерот очекуваме да биде слаб до умерен од северен правец. Максималната дневна температура очекуваме на повеќе места да се движи па и околу 20 степени, а минималната температура можно е во делови од земјава, особено на повисоките места и на планините, да се спушти некој степен под 0. Скопје минимална 2, дневна до 22, што значи имаме пораст како кај утринската, така и кај дневната температура. Куманово, Велес и Тетово 21, Гостивар 20, Маврово утре со максимална дневна температура до 13 степени, Крушево 15, во Прилеп 20, пријатно топло и во Битола утре до 21 степен, Притор 18, Охрид утре со дневна температура до 17 степени. На 20 степени преку ден во југоисточните делови од земјава, овде пријатно топло, стабилно и сончево. Гевгелија, Дојран и Демир Капија до 23 степени, Кавадарци, Струмица 22, Радовиш и таму студено наутро само 1 степен, но ќе биде пријатно во текот на денот до 21 степен. И утре забележуваме поголема температурна разлика помеѓу минималната и максималната температура, така што ќе имаме брз пораст кај температурата преку ден. Берово минимум -3, максимум до 17 степени, Штип 22, Крива Паланка 19, Свети Никола и Виница утре максимум до 21 степен. До крајот на работнава недела, но и во првата половина од викендот ќе имаме пријатна временска состојба, стабилно, сончево. Во петок и сабота со умерена облачност забележуваме дополнителен пораст како кај утринската, така и кај дневната температура. Ќе биде топло четврток до 23, петок 25, во сабота максимумот во интервал од 16 до 24 степени. Од сега гледано во сабота кон крајот на денот ќе има зголемување на облачноста, а веќе во недела повторно промена на времето со продор на нов студен воздушен бран. Најпрво да уживаме во убавото време деновиве. Пријатно.